Неколку фирми од источниот регион од денес превентивно го прекинаа производството и дома останаа најмалку 300 работници. Дали станува збор за недостиг на работа поради катастрофата во Италија или направена е процена за високиот ризик? Нашата фирма во моментов има работа за најмалку 15 дена, иако транспортната комуникација со Италија е речиси блокирана. За прекин се одлучивме бидејќи здравјето на работниците е на прво место и само со здрави луѓе работата ќе може да продолжи во првата прилика. Велат од Мар Ева Мар. Во контекст на ова и повикот од страна на ГДУ за 30-дневен колективен прекин на производството. Човечкиот живот нема цена. Сите производствени капацитети, особено каде што има регистрирани случаи на заболени, да бидат затворени, а работниците да бидат на колективен одмор барем 30 дена. Бараат од Граѓанско-демократската унија. Од друга страна, од Организацијата на работодавачи велат дека стопирање на производството не е мерка во ниту една земја, а нема ниту препорака од нашата Комисија за заразни болести. Ако стручњаците, епидемиолозите, значи комисијата при Министерството за здравство одлучи дека е тоа ризик и да се затворат, секако дека ќе почитуваме и веднаш сите конфекции ќе затворат. Но такво нешто досега владата и Комисијата за здравство не нуди, дури и во другите држави такво нешто нема. Сепак, работниците се изложени на потенцијален ризик, за што е потребна превенција. Ние целосно ги почитуваме мерките, последните мерки во врска со јавниот транспорт, сите работници носат маски и ракавици, имаме дезинфекција во фабриката, во поглед на растојание на работниците од 1 до 2 метра и така натаму, затоа што имаме услови, имаме големи погони, а бројот на работници е драстично намален. Иако производството за сега се одвива речиси нормално, многу е реално за 2 до 3 недели добар дел од фирмите да останат без работа, кога превентивата би станала принуда.